На 2 степени под нулата, тетовските актери Насмеани и Распеани се подготвуваат за второто издание на музичкиот спектакл и тетовските глумци Поа 2. Во предновогодишна опуштена атмосфера ќе се обидат да ја расположат тетовската публика, нудејќи и 2 часа забава, проткаена со различни песни за сечиј вкус. Преку потенцирање на општествените и политичките аномалии, на присутните ќе им упатат и одредена порака. Ние ќе бидеме дрски на момент, ќе бидеме премногу отворени на момент, на моменти безобразни, меѓутоа незлонамерни. Значи, сакаме пред сѐ да направиме добра забава. Добра забава треба да направиме. Годинава има многу новитети во однос на сценската игра. Значи, сценска игра звучи као театарска представа, меѓутоа не. Сценска игра врз основ на композициите кои што ќе се свират. Ќе се трудиме, се разбира дека ќе се трудиме максимално што се однесува до нас, да ова остане традиција, ова е втора година. Како што велат тие, доследни се на задачата и очекуваат позитивни реакции од публиката. Годинава, да не откривам сѐ, али ќе биде така малку поприморска, да ни биде повруќо, пошто верувам дека ќе има греење салава, ама ние сакаме вака една топлина да дадеме со нашиов наступ. Сметаме дека сме во можност да одговориме доследно на задачата и мислам дека минатата година со првото издание тоа и го покажавме. Публиката исто така го кажа своето со својата реакција, која мислам дека беше каква што би посакале сите ние. Јас сум оваа година учествувам прв пат и сметам дека од година во година ќе биде сѐ побројна, со повеќе глумци, сѐ позабавна. Ова ќе дојде нешто како предновогодишен спектакл, каде што ќе се расположи тетовската публика и мислам дека ќе ужива. И тетовските глумци Поа е една манифестација или, да кажам, сме се собрале ние будаливе од градот, да им направиме една убава вечер на публиката. Јас сум втор пат дел во оваа манифестација и мислам дека прераснува во една традиција и се надевам дека ќе продолжи од година во година да се случува ова. Она што посебно ги радува е и тоа што следува по завршувањето на манифестацијата. Ми е интересно малу да се посмеемо, се пофркавамо, се собираа све глумци, режисери, писатели, поети и интересно проаѓа и после ќе имамо кафана, нормално. И годинава дел од спектаклот, во музичкиот дел се веќе добро познатите Браво Бенд. Конкретно мојата улога е пратечки вокали, значи јас сум дел од Браво Бенд како главен вокал, во овој случај сум пратечки. Сите пеат супер, така да нема некоја посебна потребна помош, ама ете, као мала потпора да дојде. Мислам дека треба да има вакви манифестации. Зошто да не? Дури не знам дали треба да се делат ваму и онаму да бидат глумците пеат, Поа и слично, ама добро. Ете, и секој град да си има свое доживување, вакво е одлична забава за сите. Актерите одлично би се снашле и во улогата на новинари. Стоп! Кажи ми како се осеќаш со пробиве на ладново, со будаливе овде? Не се будали, зашто будали? Како бе не се? Ај сврти се, види поубаво малце. Не бе, супер. Не, не, ај сврти се. Сите ги знам од лани. Сите ги знам од лани, супер се. Ајде кажи збор, два, три. Добро, убаво. Пробуваме, дефинираме како ќе тече глумците Поа, така да дефинираме песни, горе-доле сѐ е дефинирано, така да ќе биде супер. И додека актерите се подготвуваат за 26 декември, истовремено порачуваат тетовци што побрзо да си набават карти. Магијата од шоуто и тетовските глумци Поа 2 на сцената во Центарот за култура во Тетово ќе започне во 20 часот.